нели, јас сум добар човек. Сите се добри луѓе. Од се срце те молам. Автобусот е многу интимно место каде што кога влегуваме, ние сме самите со себе и прозорот ни е еден свет како свет на нашите мисли. И многу осамено место е на некој начин автобусот. И ја, бидејќи сум од Рачево, се возам во 41, дел од песните ги имам напишано во тој автобус и се одлучив да влезам во автобусот и малце да ја разбијам таа монотонија во автобусот и обожавам да се ставам во некомфортни ситуации. Здраво, дечки, јас сум Горас Кени Китановски, поет, слемер, преносник на позитивната мисла и флертувач со креативноста. Никој никого не прашува ти како си, како си, ти ми светна ден, ти ми светна ден. Насловот на книгата е Better Times, Better на кирилица, Times на латиница, што на better на англиски значи подобро, на македонски значи полошо и е во книгата уствари обработувам теми, локални и глобални, кај што ги кажувам проблемите со кои што се соочуваме ние младите, но и пред се луѓето, меѓутоа и нудам решенија за истите. Експериментална е книгата, книгата е рачно напишана. Ја напишав рачно книгата, потоа направив фотокопии и буквално ја дилам книгата. За мене у глава ми се врти концепт како има културни катчиња во градов Скопје. Пример, да се знае дека на тоа место секој ден има поет кој што рецитира, или на тоа место има уметник кој што црта, или има некој што свири на гитара и се со цел за да се расшири малце позитивна енергија. Порака до младите да се сакаат самите себе си, да ги затнат ушите и да веруваат во своите амбиции, во своите визии, без разлика колку и да изгледаат детски, глупави, невозможни. Заљубете се во процесот, инвестирајте време и сакајте се. До институциите би посакал да имаат малце повеќе емпатија и разбирање спрема културните работници, спрема младите и да бидат поотворени за соработка. И дајте да направиме нешто во ова време на пандемија, вие ги имате можностите да ни помогнете да стварно да го направиме градов и земјава поубаво место, пошто културата е духовна храна без која ако умре културата, умира еден народ.